Добар ден на сите. Чест ми е да ја отворам и да ја воведам оваа конференција, конференцијата МКВО ЕУ, предизвици и перспективи. Збор 2 за тоа како дојде до оваа композиција во салата. Во изминатите неколку месеци Цивил беше на средби на општински нивоа, каде што сите заедно, ако ги пресметаме, се околу стотина луѓе, највидните луѓе на општинско ниво, во повеќе градови, во повеќе општини низ Македонија, кои учествуваа на нашите средби со заеднички наслов МК во ЕУ, на тој начин што насловите беа соодветни и на градот, односно општината каде што се наоѓавме, па така имавме МК во ЕУ Вија Штип, имавме МК во ЕУ Вија Велес, МК во ЕУ Вија Битола и така натаму. Денеска имаме овде представнички и представници од сите што ги спомнав, плюс Куманово и може би уште некој град или општина, да ми простите ако и се разбира дека може да се јавите, ако не ве спомнам. Денеска во ведниот дел од оваа конференција зборуваат шестмина, вклучувајќи ме и мене, значи ќе ме видите и на говорницата. Меѓутоа, сите што се во салата присутни денеска се поканети како учеснички и учесници во конференцијата. Би сакал накратко да ги кажам темите, а потоа ќе ги представам и говорничките и говорниците. Ние денеска ќе се обидеме да дадеме одговор на едно главно прашање кое го одбележува овој наш собир. А тоа е што мора да направат председателот и владата во следниот мандат. И во таа смисла на зборот, ние ќе зборуваме на темите човекови права и слободи, еднаквост и инклузивност, изборите и правото на глас, медиумите и медиумските слободи, регионалната соработка, дезинформациите и странското малигно влијание, како и патот до ЕУ, образование и образовни политики, економија и така натаму. Ние во рамките на нашите средби и предходно зборувавме на сите овие теми и може да се каже дека сите што учествува во нашите средби на општински ниво има две главни одлики во своите дискусии. Едната се однесуваше на една изразена критичка нота или само критичка нота, бидејќи таму учествуваа и луѓе кои беа дел од раководните структури на ниво на општински власти и така натаму, а исто така имаше и низа препораки за тоа што треба да се направи во иднина, што е ги идентификуваа главните слабости, но можам да кажам дека гледано целосно преовладува еден оптимизам, може да се каже енергија и решеност да се оди понатаму во евроатлантските интеграции, особено во доменот на евроинтеграциите. И тој оптимизам, таа решеност, таа енергија на вистина е охрабрувачка и сметам дека тоа е добра основа и за оваа конференција да даде такви или слични резултати. Без премногу да должам понатаму, јас би сакал да го соопштам и редоследот на говорничките и говорниците на денешната конференција, а тоа се професор Ана Чупеска, професор Катерина Колозова, господинот Александар Новаковски, професор Сефер Тахири, господинот Маријан Забрчанец и јас ќе зборувам во воведниот дел од оваа конференција. Предлагам да немаме пауза, туку веднаш да продолжиме понатаму со другите говорнички и говорници кои ќе се јават за збор. И тука
би сакал да ја поканам веднаш професорката Чупеска да се обрати во како прва говорничка која ќе зборува за на темата човекови права и слободи, еднаквост и инклузивност. Почитувани присутни, добар ден, благодарам многу за поканата. Ги поздравувам, силвер субави вакви настани, особено кога имаме прилика да од, нели од цела Македонија да видиме луѓе, ние малце у Скопје сме така поконцентрирани сами на себе, во Бабол, а вака баш ке имаме убава прилика да и благодарен за Цивил што се труди секогаш да ги вклучи и граѓаните од другите на места. Ке бидам кратка, можда малку стерилна, но оно што е битно од аспект на прашањето кое што го постави Џабир, тоа е што треба да направи екзекутивата, значи претседателот влада во претходниот период. Принципиелно што треба да се направи? Прво и основно, најпосакувано и најпожелно е да се откочат преговорите, нели, со ЕУ, затоа да се случи мора да се усвојат уставните измени, знаеме сите, како би можеле да го отвориме поглавјето 23 и да го завршиме во смисла на да го испреговараме, а тоа се темелите. Значи, сето тоа се однесува на правата на припадниците на заедниците, врзано е за копенхашките критериуми кои што се експлицитно наведени во преговарачката рамка, знаеме сите, тоа во моментов нели не се случува. Исто неизвестно е дали и понатаму ќе се случи. Второ, мора да се следат јасно укажаните насоки дополнително адресирани во смисла на човекови права и слободи од преговарачката рамка. И тука еден детал е многу битен од неа, а тоа е акцискиот план за националните малцинства, односно за правата на припадниците на на граѓаните кои припаѓаат на различните заедници. Тој веќе е изготвен со меѓународна и наша експертиза и се темели на основните принципи и препораки кои што се содржани во рамковната конвенција од Советодавниот комитет на рамковната конвенција за малцински права при Советот на Европа, од препораките упатани од ЕКРИ, како и прогрес репортите. Значи, тоа се трите релевантни документи и референтни врз основа на кој е изготвен овој акцијски план. Предупредив дека ќе бидам стерилна простата за тоа, меѓутоа тоа се некои обврски кои што земјава мора да ги заврши. И трето, да се имплементираат сите национални стратешки документи врзани за рамноправност, човекови права и слободи, во смисла на интеграција, имплементација на стратегијата за интеркултурализам, за ромите, антидискриминација и така натаму. Значи, тоа е некој фундаментален минимум кој по нели, сила на процедура би требало се случи, што за жал, веројатно, ќе имаме нели, големи предизвици дали ќе се случи, дали ќе може ова да се реализира. Бидејќи, како што знаеме до сега, има проблем со усвојувањето на уставните измени и во контекст на тоа се плашам дека политичките субјекти ќе ги занемарат овие суштински работи кои што ни предстојат буквално на политичката агенда што мораме да ги завршиме, а наместо тоа ќе се бавиме со разни оптимизации на барања на политичките субјекти. Во таа смисла очекувам од аспект на некој од политичките субјекти, предпоставувате кој, да се бара, например, да се постави барање за помилување за настаните од 27 април, тоа исто можеме да го третираме од аспект на темелни вредности и демократија, и би требало така да биде проблематизирано во иднина. Второ, ќе се очекувам да се побара и привилегиран и ексклузивен статус на македонците во Уставот, како оптимизација на некоја барање. Нас проти ова, од другата страна, ќе се соочиме со други барања кои што ќе влезат во некоја тензична, значи тоа е мојата предпоставка, во тензична една динамика. Така што јас кажав што треба, а како ќе биде, ќе допрва, ќе видиме. И со тоа би сакала да завршам со една битна компонента која што мислам дека мора да се зема во предвид, а тоа е и воведувањето на уставна тужба, која што е многу важна од аспект на слободи и права на човекот и граѓанинот. Ви благодарам многу. Јас ви благодарам вам, професорке Чупеска.
Наспроти тоа што кажавте дека ќе имате суопарен настап, јас мислам дека ова беа прилично возбудливи констатации и предвидувања. Благодарам уште еднаш, ја замолувам професорка Колозова да ни се обрати во доменот на образованието и образовните политики. Повелете. Фала на поканата. Сега, моја, јас се грижам дека оваа тема образовни политики е здодевна, дека се доживува како, и се, не се доживува, имам свест дека е перципирана како езотерично прашање, кое што влегува во доменот на мека политика и не ги засега сите и не е од оние големи робусни теми кои што може секој граѓанин да ги почувствува на собствена кожа доколку не се третиране како што треба со соодветни политики. И со политики на линија на европските политики на темата. Ќе се убедам да објаснам дека образованието овој пат со ова нова методологија на реформи, ние викаме методологија на пристапување во ЕУ, но не е тоа само методологија на реформи во функција на пристапување на кандидатите кон ЕУ, туку тоа е методологија на креирање политики и на самата ЕУ во овој момент. И таа методологија е интерсекторска, како што ни е познато. Кај нас ниту се дискутира, ниту се планираат политики нити на институционално ниво, ниту пак јас гледам во критиката од страна на експертската фела или сцената на граѓанското општество кое нуди перспектива, не гледам вистинска критика во термини на интерсекторска политика и разбирање дека секторите се иманентно врзани во една органска целина. И сега стигам до централноста на образованието во контекст на овие дискусии околу интерсекторското планирање. Кластерот 3, како што го знаеме, се нарекува кластер за инклузивен раст. Тоа е всушност кластер на сектори, кластер на поглавја за преговарање за оние што се кандидати и кластер на градење политики на повеќе секторски сектори вмрежени во една целина. Значи, тој имаме бројни такви кластери. Кластер 3, вакво насловен инклузивен раст, ја засега економијата. И тој кластер, ЕУ ни кажува, дека бара иманентно врзување на образованието со индустријата, односно и тоа високото образование, бара подемна истражувачки универзитети, нивно директно поврзување со економијата и економскиот раст. Зошто? Председателката на Европската комисија не кажа. Европа смета дека незината геостратешка острица, така ја нарекува, competitive edge на планетарно ниво, е економија базирана на технолошка, научна и каква сакате друга иновација. Но иновација во смисла на толка степен на предност, што вие се наоѓате во трка со Кина, Америка и така натаму. Значи, цела и да не забораваме, сето тоа го нарекува геополитички концепт. Значи, ако сте економски компетитивни, затоа што имате технологија со која никој не може да се трка, станувате планетарно компетитивни. Таква редефинирана Европа, таквата редефинирана Европа, бара ние во Западен Балкан да се редефинираме и фондот што го довели за сите нас во 20-та година, ноември 20-та година, преку ИПА-3, е токму да се престроиме на оваа патека на развој и според овој концепт на развој. Ние се уште тоа не го правиме, се уште тоа не го разбираме, значи очекувам дека секоја идна влада, иако мислам дека прилично јасно од
кој политички спектар би требало да биде составена таа влада за да може да продолжи со развој на политиките во правецот кој што туку го представив. Значи, секоја една влада треба со ова да се зафати, затоа што не е само образование, туку е и геополитика, и економија во едно. Благодарам до професорката Колозова и ве поканувам од овие планетарни нивоа и размери сепак да се вратиме малку на ова наше тло македонско, во македонската прашина, меѓутоа и се разбира и во контекст на македонските демократски вредности. Каде и кога може македонските демократски вредности да дојдат најмногу и најсилно до израз, ако не преку изборните процеси, кои се, се разбира најважниот демократски процес во една земја. Па да видиме како тоа изгледа низ зборовите на еден еминентен, да не кажам најеминентен познавач на изборната тематика и проблематика, поранешен и председател на Државната изборна комисија, експерт во сите области на изборната проблематика и се разбира најскоро и негде каде што и лично учествував како учесник во еден процес на изборни измени, председателот на работната група за измени во изборниот закон, господин Александар Новаковски, кој го замоливме да одвои од своето време и да зборува малку за изборите, малку за неговите согледувања за тоа како е, каков е изборниот процес и се разбира што е потребно за да имаме демократски, фер, слободни, законити избори. Повелете, господин Новаковски. Благодарам, Џабир. Благодарам за поканата. Ми е чест да се обратам овде. Ги поздравувам сите присутни. Јас би почнал од крајот. За жал, морам да констатирам дека работната група која предводе фјаци во која беа сите можни институции кои било какви ингеренции имаат во изборниот процес, затоа што да не заборавиме, не може само Државната изборна комисија да биде надлежна, таа се грижи за законитоста на изборниот процес. Ние изготвивме по препораките на опција и ОДХР, негде 90% ги имплементиравме и како предлог за измени и дополнување на закон беа доставени до Министерството за правда. За жал, од тогаш, тие измени не се, на време беа доставени во текот на ноември месец, тие не се најдоа на седница. И видовте дека имаше две измени, кои беа донесени неколку дена пред распуштање на парламентот, но тие измени се технички и може би беа необходни, се согласувам, но другите измени не беа донесени. Дали тоа ќе врли сенка на изборниот процес, тоа ќе го кажат посматрачите од ОПСИ и ОДХР. Нас очигледно дека многу не загрижува тоа, бидејќи ако не загрижува, че тие измени предвидува баш оние работи кои треба да се имплементираат, а кои се однесуваат на финансирањето на изборната кампања и затоа се забелешките на некои учесници. Морам да кажам дека државата сепак создаде услови за едни фери демократски избори. Тоа е неспорно и тоа не може никој да го негира. Може би како никогаш досега. Гледаме дека сите можат да ги искажат своите кампањи, своите мислења, своите ставови и кој прати повеќе и телевизии и медиуми. Значи, нема никаква ограничување во однос на искажување на своите ставови. Но тука не, државата, ако направи во тој дел,
одреден дел пак ќе се препише на државата, тоа е поврзано со строго партиските интереси, бидејќи ние имаме на очигледно веќе дека се фаворизираат две големи политички партии од македонскиот блок и две од албанскиот блок. Дали е тоа добро, ќе покаже времето, но ако земеме во поврзаноста со тоа што и предходните говорници зборуваа за тоа дека треба да ги усвоиме уставните измени, во ваква ситуација, јас не верувам дека ќе има парламент кој ќе може да ги донесе со двотретинско. За жал, а се покаже, нема да може, тоа е моје песимистичко сценарио, во однос на регуларността на изборите, ние фрливме сенка само со тоа што не беа усвоени измените, вистина имаше добри измени, не знам зашто тоа се случи, тоа место треба да го кажат тие кои се договорија да не бидат за овие избори, но не се договорија ни за идните наредни, така да ние, таа работна група долго работеше и за жал морам да кажам, дека буквално со консензус без ниједна забелешка беа донесени. Додека во однос на дали ќе бидат мирни, дали ќе бидат демократски, да. Но, ако ние сакаме во Европска унија, сакаме, очигледно, ние многу од тие европски стандарди не сакаме да ги имплементираме. Значи, забелешките на опција од ИХР се после секој изборен процес и секој кој сака може да ги види, да ги прочита, тие се објавени на нивните страни и уште од старт кажуваме дека не се имплементирани и за тоа ќе се стави забелешка на државата, секако и на сите нас. Во однос на проблемот кој го гледам, тоа е, може да има слаба излезеност, ќе видиме од првиот круг парламентарни избори. Првиот председателски, видите, добро што не е вторник конференција, ќе морав да зборам само за парламентарни. Видите, тоа е една небулоза која се толкуваат партиите, тие што ги споменав, дека на денот на молкот за председателски, ќе збореле само за парламентарни. Значи, ние сме толку развиена демократија и свест, да ние можеме и тоа да го делиме и да не ни се препише како кршење на МОЛ. Чисто така како забелешка, но она што се случува со патните исправи. Добро е што се донесува тие измени, затоа што знаеме сега овде сите што значи правото на глас. Ние во секој изборен циклус имаме огромен број на лица кои не можат да го остварат тоа право на глас, но после изборите тоа се затвара, никој не го отвара и тоа е, никој не сака да води постапки, да докажува, тоа е поради владење на правото и недоверба во судството. Јас сум кажал дека за да има изборен процес добар и оценет според сите европски стандарди, ако не ја вратиме до вербата, ние никогаш нема да ја добиваме таа оценка, него ќе ги добиваме оценките дека биле добро организирани, дека биле демократски избори и тоа за повеќе нешто немаме ни волја, јас барем така мислам, и патните исправи. Значи, не најдовме начин, бидејќи Државната изборна комисија многу строго и многу, не викам дека не е согласно закон, го тоа право да мора да има важечки лични карти или важечки патни исправи, но ако е тоа со административни пречки од државните органи да некој не може да го оствари правото на глас, тоа е веќе кршење на еден многу битен европски стандард и добри практики. За жал да се надеваме дека таа бројка нема да е голема, но јас мислам дека ќе има, а за тоа апелираше работната група од септември месец, дури и членовите на ДИК беа како во полн состав ги повикавме во работната група,
за да се изнајде начин, но тој начин го решија со тие 9 години. Да се надеваме дека све ќе биде добро, но исто така сите држави се борат за цензусот, за зголемување на цензусот ради легитимитет на изборниот процес и на органите кои се бираат. За жал, не дојдовме до таа фаза да може да биде гласањето и преку пошта, барем како прв чекор, ако не сме спремни за електронско гласање, но и тоа не го отвори никој. И затоа, ево, гледаме и од диаспората како е мал излезеността и колку се пријавени, и тоа може да се случи и во неработните денови, кога ние знаеме дека голем број граѓани од другите градови се во Скопје, тие треба да одат специјално исто да гласат во своите места. Благодарам, има многу да се зборува. Драго ми е. Благодарам. Благодарам за овие извонредни поенти кои во целост кореспондираат со тоа што го работи Цивил во овој период. Може да се каже дека тука има навистина уште многу да се, да се дополни, има искуства и сознанија кои допрва треба да се споделуваат. За жал, не сите препораки беа усвоени и оној навистина обемен, богат документ кој го произведе работната група предводена од господинот Новаковски, сепак и со задоцнување, но и многу парцијално беше земен во обзир. Како и да е, Цивил е организација која во овој момент установуваме дека е единствената организација која е спремна да излезе на терен за теренско наблюдување на изборите, но за тоа повеќе во пресконференцијата во понеделник. А сега би сакал да се преселиме во уште еден клучен сегмент во едно обштество, а тоа се медиумите. И по тој повод го поканивме професорот Сефер Тахири, кој ќе зборува за медиумите и медиумските слободи во контекст на МКВЕУ, темата што имаме денеска. Повелете, професоре. Благодарам, Џабир. Пршен да ти ете джирве. Поздравам сите тука кои што се сте на конференцијата. Пред да почнам со конференцијата, се сретнав со колегата Любиша Николовски, кој што еднаш на статус на Facebook напиша дека ми се оди на работа. Тоа беше периодот кога се затвори А1. Така беше, Любиша? Се затвори А1 и имавме тежок период на неслобода. Имавме дури, значи, не само притисоци, туку и заплашувања, разни методи за тоа медиумите да бидат под контрола. Тежок беше периодот. Знаеме дека колегата Кежаровски тогаш беше на некој начин осуден со затвор, што беше може би единствен случај во Европа кога еден новинар, зборувам во демократска Европа, кога еден новинар беше во затвор. Компарирајќи со тој период, сега доаѓаме до периодот на оваа власт. Дали има слобода? Јас мислам дека не само што има слобода, туку има премногу слобода, дури и за тие што зборуваат со јазикот на омразата. Тоа е Македонија. Мислам, нашата држава некојаш има парадокси. Или има неслобода, или има премногу слобода. Јас не велам дека тоа не е добро да има слобода. Владата, институциите треба да се ангажираат да обезбедуваат демократски, правен,
економски, политички амбиент за да медиумите бидат слободни. Новинарите да не се заплашуваат за искажувањето на нивниот збор, но сметам дека институциите потврлија во аспект на санкционирање на луѓето кои што сеат, кои што на некој начин промовираат омраза, поетничка, верска и друга линија. Сакам да се осврнам на две клучни прашања кои што мислам дека се битни за состојбата во која што се наоѓаат медиумите, односно медиумската криза која што постои во земјата. Прво е општиот политички консензус, партиски консензус кој што постои за тоа медиумите на некој начин не само што да имаат слобода на изразување, на действување, на информирање, на добивање на информации или одговори од институциите, туку им обезбедуваше значи овој консензус финансиска поддршка. Вие сте свесни дека ние сме сиромашна држава. Зборуваше колегата Новаковски дека се обезбедуваат промовирање на партиските ставови во медиумите. Тоа е во ред, но тоа се прави со наши пари. Тоа се прави со парите на граѓаните. Политичките партии, значи кои што ги гледаме постојано во медиумите, се рекламираат, на некој начин се промовираат со наши пари. Тоа е затоа што 10,6 милиони евра се распределуваат од државниот буџет за финансирање на платената политичка кампања и за тоа постои консензус помеѓу сите. Постои консензус политички за враќање на стариот модел, а тоа е финансирање на кампањи од јавен интерес. Јас не велам дека не треба да има кампањи од јавен интерес, секако за прашање од здравството, образованието, развојот на демократијата, слободата, изборите и така натаму, секако дека треба да има кампањи. Но, затоа постои јавниот сервис. Што одлучија нашите политички партии? Одлучија тоа да се реализира во комерцијалните телевизии, во националните комерцијални телевизии, тие што имаат значи терестријална дозвола, за тие што не следат медиумите, тоа се Канал 5, Сител, Телма, Алса телевизија и Алфа телевизија. Меѓу другото, во овој корпус се ставени и национално-кабелските телевизии, тоа се 6, ТВ21, Шења, Наша ТВ и три други телевизии и 20% од тој буџет кој што се ќе се дели, а за тоа ќе одлучуваат мислам членови на 7 члена комисија кои што се пратеници, односно ќе биде составот значи 4-3 од пратениците на власта и на опозицијата. Замислите, пратениците, политичарите ќе одлучуваат кои кампањи ќе се реализираат од јавен интерес. Трето, имаме ние законска сега регулатива која што ќе ги субвенционира печатените медиуми. Јас сум новинар кој што почнал во Весник. Јас сакам весниците да постојат, но весниците во сите земји згаснуваат. Секој ден згаснуваат весници во Соединените Американски држави, во Европски држави и така натаму. Што одлучија нашите партии? Одлучија тоа во иднина да се субвенционира од буџетот. Значи, пак, од наши пари ние ќе финансираме весници кои што се во приватна собственост. И на крај, околу реформите. Мислам дека се обезбедуваше слобода, амбиент кој што на некој начин им создаде услови на новинарите да го оттргнат стравот дека некој
ќе ги тужи, некој ќе ги гони за искажаниот збор, но од друга страна, реформите во медиумскиот систем останаа во нулта точка. Зошто? Затоа што ние имаме уште партизирана агенција за медиуми, која што не се реформираше, која што уште значи функционира со 7 члена, односно 6 се, бидејќи едниот стана амбасадор. Тоа е индикатор, значи, како функционираат нашите институции. Значи, член на агенцијата за медиуми станува амбасадор не од редот на нормално професионалците, туку од политичките предлози кои доаѓаат од политичките партии. Второ, околу реформите, мислам дека ние сме веројатно последна земја на Балканот и Косово има подобар јавен радиодифузен сервис. Ние немаме јавен радиодифузен сервис, ние имаме државен јавен радиодифузен сервис. Ние имаме јавен радиодифузен сервис кој што за жал не е балансиран и како некој модел кој што пак велам дека е парадоксален, уникатен, тоа е ставен меѓу другото во служба повеќе на опозицијата и мислам дека треба да биде балансиран јавниот сервис. Последната анкета, односно објавувањето на резултатите од анкетите од ИПИС покажува во каква состојба јавниот сервис. Значи, ние имаме одговори од јавниот сервис во кој што директорот вели дека анкетата е реализирана од две истражувачки институции. Излегува едниот од тие што е прозван Петар Арсовски, кој што вели не сум вклучен во изготвувањето на анкетата. Значи, замислете за каков јавен сервис ние може да зборуваме кога они значи не се во состојба да кажуваат како е дојдено до резултатите на анкетата. Што се случи, зошто немаме реформи, тука ќе завршам. Затоа што новинарските здруженија побара за луѓето кои што ќе се гласаат, односно кој што ќе добива довер во собранието, требаше да има 80 гласа. 80 гласа, како што гледаме, нема ни за уставните измени и затоа немаше политичка волја тој процес кој што мислам дека е добар, ефикасен, мислам дека може да создава два совети, прво на јавниот радиодифузен сервис Македонска радиотелевизија, радиотелевизија на Северна Македонија и на Агенцијата за медиуми, но за жал политичките партии првенствено тука мислам од власта не најдоа начин да ги реформираат овие институции и продолжија со тоа да остане статус квото. Статус квото што и произведува. Сега имаме изјави од представници на власта дека МРТВ манипулира со анкети и дека не врши работата. Седо дека ние немаме вистински јавен радиодифузен сервис кој што ќе биде во наша служба, не во нивна служба. Кога зборувам во нивна служба, зборувам во служба на политичарите, ние нема да имаме демократски, слободен медиумски систем, бидејќи тој треба да ги диктира професионалните и етичките стандарди во другите медиуми. Седо дека вака продолжиме, ќе имаме партиски, профилизирани медиуми кои што се во функција на артикулирање и реализирање на одредени партиски политички агенди. Благодарам. Благодарам за овие детални обсервации на медиумскиот простор. Овде, јас би ме поканил да го прошириме малку овој обсег на теми со
една многу важна компонента во работата, во функционирањето на државата во ова турбулентно поднебје. Како што знаете, Северна Македонија стана една од државите во регионот и во поширокиот контекст која поведе повеќе иницијативи кои се поврзани со суштински прашања, со прашања на мир, стабилност, помирување. Во нашата земја се склучија повеќе мировни договори или пак спогодби меѓу држави кои не можеше да бидат склучени на територија на некоја од државите кои беа зафатени со одредени конфликти или пак кризни состојби. И во таа смисла регионалната поврзаност на нашата земја и регионалните иницијативи за соработка, за отворање на процеси кои ќе му помогнат на овој турбулентен регион да навлезе во други помирни води, е значајна, исклучително значајна тема. И во тој контекст се разбира, многу логичен беше изборот на говорник на оваа конференција, а тоа е господинот Маријан Забрчанец, кој го замолувам да дојде и да сподели неколку своји искуства кои се однесуваат на регионалната соработка на нашата земја визави темата МКВ-ЕУ и она што е главно прашање за денеска. Повели. Благодарам, Џабир. Благодарам за Цивил што отвора вакви перспективи и можности за разговор. Ние во изминатиот период повеќекратно се најдовме и во улога на иницијатор, и во улога на учесник, и во улога на корисник на бенефити, кој беа во прашање регионалната соработка. Македонија од 2017 наваму имаше и уникатна и лидерска улога на полето на регионалната соработка пред се во Западен Балкан. При тоа секогаш бевме на страната на соработката како држава, со никого не влеговме во конфликт и знаевме зошто го правиме тоа, заради конкретни бенефити за граѓаните и за бенефит на и развој на самиот регион, развој на регионот кој што утре ќе ни донесе и нови придобивки за самите граѓани. Секако тука најважен исчекор е договорот од Преспа. Тоа не е договор кој што само реши спор меѓу две држави. Тој договор и не начинот на кој што се создаде, и не начинот на кој што беше лансиран и промовиран, и на начинот на кој што се негува, се уште и ке се негува, е, би рекол, договор кој што е и светилник, и ориентир, и кој го покажува патот до мир, до меѓусебно разбирање, до сближување на два и повеќе народи, и до економски бенефити, кои што значат ништо друго, туку токму подобар живот за сите граѓани. Впрочем, регионалните соработки за тоа постојат, за истото поради кое што беше склучен договорот од Преспа, за стабилност наспроти конфликти, за економски слободи наспроти граници, наспроти ембарга, на што бевме сведоци во минатото, за сближување наместо раздвојување или разделување. На овие прашања и за овие цели регионот разви десетици иницијативи регионални. Некои ние ги поведовме, некои ги поведува соседите, некои ги иницираше Европската унија, некои ги иницира другите наши меѓународни партнери како Соединетите Американски држави. Тука секако предничат Отворен Балкан и Берлинскиот процес, би рекол. И морам да потенцирам дека тие две иницијативи се комплементарни меѓу себе, пред се според своите цели. Има дури и слични проекти. Еден проект започнал во една иницијатива, бил преземен од друга и реализиран до крај и обратно. Црпели искуство и се надополнувале тие две иницијативи. И најважното, може би, што и во едната и во другата, три држави се идентични. Тоа е истата Македонија, истата Србија, истата Албанија, која што учествува и во Опен Балкан, и во Бернински процес. Истите три народи, истите три влади, ако сакате, истите три лидери едно време, па и потоа. Од тука ги отфрлам спекулациите, би рекол, злонамерни, дека
Отворен Балкан требало да биде алтернатива на Берлински или алтернатива на Европската Унија. Не, и двете иницијативи ја подготуваат земјава и го подготуваат регионот за членство во ЕУ. Ако Берлински ни донесе соработка меѓу младите преку Рајко, Отворен Балкан ни донесе зелени ленти на граничните премени за побрзо да поминуваат транспортерите и бизнисот подобро да оди во трите држави. Ако Берлински ни донесе поевтин роаминг, Отворен Балкан ни донесе безконтактни електронски наплати на патарините за побрз проток на возилата. Ако Берлински донесе признавање на дипломи и квалификации, Отворен Балкан донесе отстранување на работните дозволи како услов за поголема мобилност на пазарот на трудот. И се доаѓам до оно што кажа Сефер, да не излезе дека овде има многу и премногу слобода и премногу регионална соработка, па да ни се удрат од глава, се разбира, не постои такво нешто како премногу слобода и такво нешто како премногу регионална соработка, никогаш доволно од двете, односно јас заговарам и се залагам и работам на тоа да што повеќе им обезбедиме и слобода и што повеќе обезбедиме регионална соработка, што би значело и што значи, се разбира, економска слобода. И тука се спротиставувам на оние кои што заговараат во ова предизборно ова предизборна еуфорија кои што се залагаат и заговараат напуштање на регионални иницијативи. Тешки нека има и регионални иницијативи, па една нека даде еден резултат, друга нека даде друг резултат. Ние КЈАР и АЕРОД напуштање на регионални иницијативи немаме. Каде ќе одиме ако излеземе од регионалните иницијативи? Што ќе ни донесе напуштањето на регионалната соработка? Веројатно ништо освен нови ѕидови, нетрпеливост, жешки националистички страсти и наративи, намалување на економската активност меѓу трите држави, меѓу шесте држави ако сакате, или накратко сето тоа е полош живот за граѓаните. Ние не сме тука собрани за полош живот за граѓаните и политичарите не се избрани за да ни донесат полош живот на граѓаните. Изборите се пред нас. Овие избори, меѓу другото, ќе влијат, односно исходот од овие избори, ќе влија и врз тоа како ќе се позиционира Македонија на полето на регионалната соработка. Граѓаните ќе одлучат дали ќе издоминираат оние кои се за тоа Македонија да биде активен играч или набљудувач, а може би и пакосник на регионалната мапа. Дали ќе иницираме семнување на границите или ќе останеме на денешново статус кво, или може би ќе креваме ѕидови. Или пак може би други ќе ни креваат ѕидови додека ние се бавиме внатре самите со себе. Идната влада, идниот председател имаат што да прават на полето на регионалната соработка. Патот им е јасно трасиран. Патот се вика план за раст. Исцртан е од Европската Унија во соработка со шесте држави од Западен Балкан. Нема потреба од измислување топла вода, едноставно кажано. Тој план за раст значи 6 милиарди евра за регионот, условене со реформи, значи принцип на морков би рекол, не на стап. Од нас зависи дали ќе ги зграбиме тие можности и дали ќе продолжиме да се поврзуваме регионално, создавајќи единствен пазар на труд на Западен Балкан, како предуслов тој интегриран меѓу себе единствен пазар на труд, утре многу полесно се интегрира со европскиот пазар на труд. И тука повторно еве комплементарноста помеѓу различните регионални иницијативи. Отворен Балкан воведе зелени ленти на границите на Кјафасен и на Табановце. Планот за раст го презема моделот и вели ако можеле меѓу три земји да се воспостават, зошто не се воспостават меѓу шест. И тука пак велам дека сум противник на заговарањето за излегување од иницијативи. Јас се согласувам дека 6 е подобро од 3, а пак 3 е подобро од 0. Кога би се поставило прашањето дали треба да постои или не треба да постои Отворен Балкан. Отворен Балкан беше создаден во време кога Берлински процес потврли, односно во време кога затај соработката на ниво на 6 држави поради конфликтот Косово-Србија. Не смееме да си дозволиме додека не се реши конфликтот Косово-Србија, ништо друго да не правиме на регионалната соработка. Токму затоа, Отворен Балкан и сличните иницијативи се создадоа за да бидат премостување на оној период додека не се реши конфликтот Србија-Косово.
кога се во прашање перспективите и она што го имаат пред себе како задача идната влада, која и да е, каква и да е, идниот председател, кој и да е, тоа е можноста за пакување и промовирање на регионот како единствен и привлекување на странски инвестиции како регион. Дека едно е ви да привлекувате странски инвестиции како пазар од 1.800.000, друго е како, не знам, 10 милиони, трето е како 15 милиони. Ние имаме, ги имаме сите можности. Можеме да се видиме сами со себе, со 1.8 милиони пазар, можеме заедно со Србија и со Албанија, можеме и како Западен Балкан 6. Отстранувањето на работните дозволи е токму чекор кон тоа. Воведување, односно создавање услови да регионот настапува како единствен и да привлекува сериозни странски инвеститори, западни пред се, бидејќи тие проявуваат интерес. Зборувам за компании кои што, на кои што им требаат повеќе милионски пазари на труд. И ќе привршам со она што е, би рекол, ова парче земја што го остава како аманет на, и на регионот и на Европа, ама и на себе си, и на сите идни генерации, сите идни влади, а тоа е Преспа. Кога велам Преспа, не мислам само на договорот, туку мислам на регионот, кој што е Тромеѓа, кој што има силна символика, а со договорот со Грција доби силна геополитичка суштина. Ние за таму имаме прилично јасна агенда, потребна е волја, детерминираност, посветеност, станува збор за Центар за македонски јазик, кој што е веќе во градба, станува збор за јасна идеја, план и концепт, кој што го водеше покојниот Гори Антозија Медо, го има на хартија, постоеше политичка волја, ќе видиме дали ќе постои понатаму, за отворање на еден центар, еден форум за диалог, за соработка и за промоција на мир, толеранција и европски вредности, нешто налик на она што е Блецкиот форум. Тој сега постои како настан, форум Преспа диалог, меѓутоа зборуваме за објект кој што ќе биде полн со содржини, кој што ќе носи на тоа Тромеѓе млади од пред се од регионот, но и од цела Европа. За ова не се потребни огромни средства, потребна е волја и посветеност за регионална соработка. И се разбира, таму имаме инвестиција од Европската Унија од 10 милиони евра за развој на тој регион, и како туристички регион, и како скапоцено богатство на природата, и како простор од кој што треба да продолжи да се развива идејата за мир и за толеранција. Ке завршам со најголемиот предизвик, а тоа е односите со Бугарија. Не само во смисла на потребата од уставни измени, туку во смисла на потребата да се изнајде начин, тука зборувам за двете страни, да се води грижа и за другиот. Ние и кога го склучувавме договорот со Бугарија 17-та и договорот со Грција 18-та, тие два договори беа склучени бидејќи двете страни водеа грижа една за друга. И тоа е условот за регионална соработка. Додека ги собирате плодовите во вашата кошничка, да внимавате да не му се истори кошницата на тој до вас, бидејќи и обратно, бидејќи само на тој начин може да ги разберете потребите на другиот. Кога ќе ги разберете потребите и маките на другиот, тогаш можете да седнете и да разговарате за решение. Така направивме ние тогаш и со Бугарија и со Грција, сум бил дел од тие процеси и знам дека кога се договаравме со колегите и од Бугарија и од Грција како тоа да како да стигнеме до решение и како да го комуницираме јавно, секогаш прво се прашувавме едни со други. Што е она што ние можеме да го кажеме, а да ви помогне вам? Зборувам за комуникација со јавност. Или пак, што е она што кога ние би го кажале, би ве повредило вам? Тоа што ни ги повредува, не го кажувате, тоа што може би вам не ви користи, ама не ви штети, а знаете дека ним ке им користи, кажете го. И обратно се разбира. И мислам дека тој начин на взаемно договарање на комуникациите, взаемно договарање како да стигнеме до решенија, покаже резултати. Преспа особено е пример за тоа. Бугарија цврсто сум убеден дека во тој договор 17 има таму и база и корен
за понатамошно развивање и за надградба на уште посериозни сегменти на тој договор. Меѓутоа, за тоа, ќе речам, мора, внимавајќи на себе си, да внимаваме и на другиот, бидејќи само така ќе успееме. Ви благодарам, подготвен сум и за дискусија. Благодарам за овие извонредни поенти и споделување на искуства и позиции, особено на перспективите. Посебно ја издвоил поентата за кревањето ѕидови, односно изборот меѓу кревање ѕидови или уривање на ѕидовите меѓу народите, меѓу државите. Јас сега сум поканет, сам поканет на говорницата, меѓутоа во меѓувреме би ве замолил ако може да размислите и да се јавите за збор веднаш по мене, за да можеме да продолжиме со вториот дел од конференцијата и да споделам исто така дека веднаш после конференцијата моите колешки и колеги организираа и скромен коктел со кој, на кој би можеле да се подружиме малку. Се дозволете ми да го земам ова место. Како се пријавите за дебатот? Мене. Ако ја видам. Јас би сакал да споделам само неколку кратки параграфи од еден документ кој го подготвив за оваа прилика, кој е 22 страници, но не грижете се, ќе биде само неколку параграфи од тоа. Инаку ова е извадок од мојата нова книга. Моите колешки и колеги ме охрабрија дека можам да го споделам тој податок, затоа што веќе напредна доста содржината, Democracy Under Fire, Russia's hybrid warfare tactics decoded and exposed, или демократијата под оган, декодирање и разобличување на тактиките за хибридно војување на Русија. Тоа е книга во која во првиот пообемен дел се декодираат руските хибридни тактики во поглед на Западен Балкан, земјите од Западен Балкан, со посебен фокус се разбира на нашата земја. И тука би сакал само да ве замолам за дозвола да потенцирам или да нагласам дека највидливите и најдолготрајните влијанија на дезинформациите врз општеството ја подкопуваат довербата во институциите, ги расплантуваат социјалните, етничките и политичките поделби во земјата, го искривуваат целосно јавниот дискурс и влијаат на политичките исходи, особено изборите, референдумите, интегративните процеси, сојузите и односите со соседите. Така што ако забележите дека одреден процес или настан се коментира на начин кој е унисон и се добива впечаток дека е оркестриран, било да се работи за избори или за некаква друга важна тема во општеството, нека е тоа и регионална или соработка, или се медиумите и медиумските слободи, или е говорот на омразата ставен во одреден контекст, можете да бидете речиси сигурни, ако не и целосно сигурни, дека некој стои зад таа оркестрација и се обидува да го промени однесувањето и мислењето, ставовите на граѓанките и граѓаните во одредено општество. Во контекстот на Северна Македонија, Русија спроведува различни стратегии за да изврши влијание и да ги промовира своите интереси не само во земјата, туку и во регионот. Ние сме многу важна земја и сме раскрсница меѓу различни влијанија и процеси во регионот, но и многу пошироко. Еве неколку конкретни примери на руски ангажман и тактики за хибридно војување во Северна Македонија. Кампањи за дезинформација
за дезинформации во медиумите и онлайн платформите се одвиваат преку ентитети кои се поддржани од Русија. Тие активно шират дезинформации и пропаганда со цел да го обликуваат јавното мислење и да ја подкопаат довербата во западните демократии и западните институции. Овие кампањи за дезинформација често се фокусираат на чувствителни политички прашања, вклучително и дебатите околу членството во НАТО и односите токму со соседните земји. Понатаму распространетиот наратив, овековечен на некој начин со овие кампањи, сугерира дека Западот прекумерно ги фаворизира немакедонските етнички заедници, особено албанците, на сметка на македонското етничко мнозинство, на сметка на македонските идентитетски и други карактеристики и интереси. Овој наратив поттикнува постојани националистички и шовинистички чувства, честопати демонизирајќи ја или дехуманизирајќи ја албанската заедница во земјата. Политичкото мешање на Русија во нашите процеси е несомнено и е потврдено многу пати. Во практично секоја сфера, особено се разбира во доменот на НАТО интеграцијата, на која и предходеше се разбира преспанскиот процес, почетокот на преспанскиот процес, а на тоа пак и предходеше шарената револуција која му стави крај на авторитарниот режим на бегалецот во Будимпешта. Е сега, кога ќе ги погледнете тој след на настани, погледнат во случајов од поскорешните кон по одамнешните настани и процеси, можете лесно да ја направите личната карта на тие хибридни закани, односно хибридни напади преку дезинформацијските кампањи. Се разбира, овде само телеграфски ќе ги споменам, меѓутоа не се помалку значајни, влијанието во сферата на бизнисот и економијата се евидентни, наспроти тоа што македонската економија е многу поповрзана со во сите и апсолутни и релативни параметри со западната, со западните економии. Сепак, руската економија игра значајна улога во нашата земја. Зошто? Затоа што така наречените македонски олигарси имаат блиски врски со Русија. Со оглед на нивното значајно влијание во политиката и собствеността на најголемиот дел од мејнстрим медиумите во земјата, руските кампањи за дезинформација имаат несмален и непречен пристап до македонскиот јавен дискурс и способноста и имаат способност да го обликуваат јавното мислење како? Според интересите на Кремљ се разбира. Понатаму тука се историските и културните наративи, мора да се спомене, да се истакне и сајбер војната, исто така информацијската војна која се води против нашата земја, од моментот на подкревање на граѓанското движење за демократизација во земјата, почнувајќи од 2013 година, кога видовме олимписки изборни кругови на локалните избори во Скопје, да подсетам, завршувајќи со шарената револуција, на кои и предходеа и бомбите од прислушуваните разговори и проектот Вистината за Македонија. Понатаму се разбира, ако погледнеме исцело, генерално тактиките за хибридно војување на Русија во Северна Македонија опфаќаат низа стратешки пристапи насочени кон унапредување на руските геополитички цели низ нашата земја и низ земјите во регионот на Западен Балкан. Е сега, јас би сакал во кратки црти, само во булет поинти што ми рекле, да споменам за тоа дека демаскирањето на влијанието на Русија мора да се случи,
mnogo često od različni pobudi i motivi nije sme diskretni vo pogled na to kako Rusija vlije v građanskiot sektor vo zemljata. Mislim neka je vreme da ga otvorime tije karti malko po direktno и можам да споменам дека немирите и митинзите на опозицијата во јули 2022 година против рамката за преговори на со ЕУ, особено нели наречена францускиот предлог, открија комплексен пейзаж на влијание и усогласување со проруските сентименти и интереси кај одредени граѓански организации и медиуми во Северна Македонија. Вреди да се одбележи дека многу од овие субјекти се корисници на дарежливи, на вистина дарежливи грантови токму од владите на ЕУ и САД. Еве неколку значајни сознанија во овој контекст, да може се каже дека некои тие некои граѓански организации во Северна Македонија се поврзуваат и со проруските позиции во низа сегменти од својата работа, од своите мандати, и тоа најчесто се манифестира преку изразување на скептицизмот кон евроатлантските интеграции. Овие организации може да се каже дека добиваат освен нели западни пари, добиваат и финансии и поддршка од извори поврзани со Русија, што ќе им овозможи понатаму да промовираат наративи усогласени со руските нели геополитички интереси. Проруските граѓански организации често се вклучуваат во активности кои ги подкопуваат западно ориентираните политики и ги засилуваат алтернативните гледишта за прашања како што се членството во НАТО и интеграцијата во ЕУ. Бидејќи овие граѓански организации се често корисници на западните грантови, нивните активности се, би рекле, индиректни, насочени кон критикување на владините политики или прикривање на нивните националистички ставови и ставови со балансирано известување за антируски наративи, па се до она што го видовме неодамна и каде што имаше неколку значајни анализи направени во земјава, негирање на рускиот упад во земјата. Значи, негирањето на руската пропаганда може да се каже дека е дел од тој руски наратив кој се шири овие денови, почнувајќи од дел од политичките партии, завршувајќи со think tank организации кои, пак ќе кажам, имаат силни дарежливи грантови и од Запад, но најверојатно и од Исток. Нивната критика, инаку имаме сознанија, се протега и до организации како што е Цивил и незината медиумска платформа, која е меѓународно признаена веќе како значаен ентитет во првите редови против руската брутална агресија против Украина. Овие проруски граѓански организации, заедно со собствениците и уредниците во медиумите, како и представниците на дел од академијата, го користат својот лесен пристап до дипломатските кругови во на западот, представници на западот во земјава, и шират лаги за прогресивните организации, медиуми, интелектуалци и други ентитети кои имаат несомнена прозападна или проевропска провиниенција и имаат силна посветеност кон демократските и европските вредности во земјата. И сакал да кажам дека ова што го кажав за граѓанските организации може да се каже дека уште повеќе вреди за медиумите. Предмалку спомнав дека огромен дел од медиумскиот простор кој го зафаќаат мејнстрим медиумите всушност е под диктатот на олигарси кои имаат несомнени
очигледни, откриени, разоткриени врски со руските олигарси и се разбира со Кремљ. Наративите и пораките се познати, на оваа извонредно информирана средина овде аудиенција нема потреба да и ги повторувам или да ги истакнувам посебно. Меѓутоа мора да се каже дека пораките од овие ентитети, граѓански организации, think tank групи, дел од академијата и се разбира политичките партии, директни, со директни или индиректни наративи, се ги предизвикуваат нашите евроатлантски или пак поставуваат прашања за вредноста на евроатлантските интеграции и ја прикажуваат Русија како поповолен партнер во споредба со западните сојузници. Сите овие добиваат финансиска, меѓутоа и уште повеќе би рекол стратешка поддршка, техничка поддршка, ноу-хау и се разбира низа други на низа други начини се поддржани кои немаат врска со со конвенциите за за соработка или за дипломатија или пак било каков тип на активност во однос на некоја земја која може да значи добра намера. Напротив, сите тие активности се насочени кон дестабилизација на земјата и загрозување на безбедноста на државата. Јас би сакал само неколку клучни препораки да пренесам од она во која сме работеле и ние во цивила се разбира и респектабилните организации во меѓу кои има и овде представници како што институтот има. Би сакал само да истакнам неколку досега не многу промовирани препораки. А тоа е дека за ефикасност противставување на дезинформациите како дел од операциите за хибридна војна, демократските влади и безбедносните служби, вклучувајќи ја армијата, полицијата и разузнавачките агенции, треба да усвојат сеопфатен и повеќе стран пристап, што не е воопшто ново, но првата и најважната препорака е потребата од спротивставување на дезинформациите и хибридната војна со најголема сериозност, одговорност и транспарентност. Меѓународните донатори и националните влади во неразвиените земји, како оние во Западен Балкан, мора да признаат дека борбата против дезинформациите и одбраната од операциите за хибридно војување бара значителни ресурси, стратешко планирање и долгорочна посветеност. Кога велам значителни ресурси, тоа значи дека ова е скапа војна. Особено тоа мора да се разбере дека борбата против хибридните закани, борбата против дезинформациите не може да зависи од ад-хок грантови кои ги взимаат одредени помали или поголеми организации и на тој начин прават некаков, даваат некаков придонес во јавниот дискурс. Тоа е незначително. Тоа е смешно малку во споредба со тоа колкави ресурси се трошат за да се нападне земјата со дезинформацији кои се нели основната алатка на хибридните војни. Од суштинско значење е сите чинители во обштеството и политиката да препознаат дека операциите на дезинформацији и хибридни војни имаат пошироки регионални и глобални импликации надвор од директно погодената земја. Што сакам да кажам? Мора да сватат сите дека ако Македонија е таргет на хибридна закана, тој таргет не е единствен, не се задржува дури ни во рамките на самиот непосредниот регион. Тоа што може да го почувствуваме ние како последица, може да се почувствува и на Запад, и во Брисел, и во Париз, и во Вашингтон ДС, ако сакате.
на најразлични начини овие операции се поврзани и ги таргетираат нервните текови и завршетоци на демократскиот свет. И тука мора да се биде многу внимателен и треба да го сватат тоа и политичарите и во Брисел и во Вашингтон, дека ние сме тука, ако не на првата, тогаш сме на втората линија од фронтот против авторитарната закана и се разбира воената закана. Императивот, благодарам, само уште малку, императивот за владите и западната донаторска заедница е да избегнуваат обиди за претворање и, или трансформирање на агенти на руското влијание во земјата. Зголемувањето на донации и обезбедувањето платформи за овие ентитети може ненамерно да ги зајакне проруските и антизападните агенди, подкопувајќи ги напорите за одржување на демократските вредности. Наместо да се вклучат во залудни обиди за промена на нивните гледишта, треба да се следат алтернативните стратегии за ефективно да се спротистави на руското влијание. Следат уште 10 препороки кои ќе ги објавиме на цивил медија за да не одземам повеќе од времето. Се разбира дека ова се пораки на кои се издвоени од самата книга, но морам да кажам дека тие се идентични и се компатибилни на денонечната заложба на моите колешки и колеги од Цивил, Центар за слобода, а се разбира и од соработничките и соработниците и сојузничките организации. Ви благодарам многу, па повелете со земање збор. Благодарам. А, треба да повториш во микрофон, извини. О, па не сме ја по микрофоните се, не сме певаќка. Ајде, фала треба да кажете на вице-премиерот Грковска, што дае наредба да се отвори програмата Дигитална Европа. Таму имате пари за борба против дезинформација. Добро, благодарам. Го поканувам колегата господин Петри Сарачини од Институтот за медиуми и аналитика. Милита Ѓидре, добар ден на сите. Петри Сарачини од Институт за медиуми и аналитика има од Скопје. Нашата организација е релативно нова, иако луѓето кои што се инволвирани во неа се долго време во медиумската сфера. Фокус на работата ни е борба против дезинформациите, говорот на омраза, медиумската дискриминација и кршењето на човекови права преку медиумска и јавна комуникација. Би сакал да се надоврзам на дискусијата на Џабер и тоа по-конкретно ќе зборувам за тоа како дезинформациите и странските малигни влијанија во јавната комуникација ја напаѓаат Северна Македонија во однос на евроинтеграцијскиот процес. Значи, ние имаме постојано, последниве години особено, од кога се актуелни отварањето на преговорите на земјава со Европската Унија, постојани напади со дезинформации, кои што имаат цел не само да го нападнат евроинтеграцијскиот процес, туку да создадат чувство на загрозеност и страв пред секај припадниците на најголемата етничка заедница во земјава, на македонскиот народ, дека тој процес ќе ги обезличи, ќе им го земе идентитетот, ќе им го уништи идентитетот, дека ќе го снема македонскиот јазик, македонскиот народ и така натам. И овие наративи постојат подолго време, повеќе години. Моментот кога се преговараше така наречениот француски предлог и кога се донесе преговарачката рамка со формална одлука на европските тела, на Европскиот совет, од тој момент па се до денес
Ние имаме постојани дезинформацијски наративи во нашите медиуми, дека преговорите со Европската Унија не започнале. Постојано. Значи, зборуваме во состојба кога имаме донесена официјално одобрена преговарачка рамка, во состојба во која имаме одржана прва меѓувладина конференција меѓу земјава и Европската Унија, во момент кога течеше скринингот, значи се се тоа фази со кои што говорат формално дека преговорите започнале, но дека ние, како држава, тој процес не е закочен, нели? Дека преговорите се моментално закочени се додека не се донесат предложените уставни измени, но вие не можете да кажете во јавноста дека преговорите не започнале. Првата фаза на преговорите е веќе започната. Тие ќе продолжат доколку се оствари условот, нели, на донесување на уставни измени, кои што предвидуваат внесување на други граѓани од други народи, вклучително и бугарите, во нашиот устав. Што не значи исклучување на македонскиот народ, ниту пак на деловите од другите народи, кои што се споменати во преамбулата на уставот. Постојани дезинформации има и во однос на други прашања. Особено се силни оние дезинформации кои што велат дека со влез во Европската Унија ние ќе ги изгубиме така наречените традиционални семејни вредности и така натаму. Дека ако влеземе во ЕУ ќе нема мајка и татко, туку родител еден и родител два. Дека ако влеземе во ЕУ семејството нема да биде она што било и така натаму. Се се ова влегуваат во некаков, како да речеме, во една група на антиродови дезинформации, кои што се особено силни, се зајакнуваат во моментите кога во земјава, обично во јуни, се одржува нели недела на гордоста и неколку манифестации на делови од нашето општество кои што имаат поинаква сексуална или родова ориентација од онаа што се перцепира како вообичаена или така наречено нормална од некои консервативни десни радикални кругови во земја. За жал, тоа е прилично видливо, доминира и тоа е во мейнстрим медиумите, но не се адресира соодветно од нашите институции. Во однос на тоа што треба да се направи, во евроинтеграцијскиот пат на земјава, по однос на овие дезинформации, хибридни закани, малигни влијанија од странски држави, особено од Русија, особено е важно земјата да пристапи најбрзо што може кон усвојување на легислативни промени кои што ќе ги адаптираат веќе усвоените нови европски директиви, кои што го адресираат прашањето на ширење на дезинформации и така натаму, во особено на социјалните медиуми. За жал, кај нас усогласувањето на македонското законодавство со легислативата на Европската Унија беше еден процес кој што прилично беше, да не речам киднапиран, ама засенет од прашањето на финансирањето на јавните кампањи. Тоа беше главен фокус на големите телевизии кои што ги спомна професорот Тахири, кои што успеаа целиот тој процес да го фокусираат на средствата за јавни реклами, а не на другите аспекти кои што се прилично важни за земјава да може поуспешно да се справи со дезинформациите и со хибридните напади и со странските малигни влијанија. Особено е важно целиот тој систем на институции кој што треба да ја заштити земјата од странските малигни влијанија да профункционира и да донесе конкретни политики и мерки, не само на хартија во форма на стратегии и акциски планови, туку тие мерки да профункционираат. Бидејќи ние гледаме дека се соочуваме со сериозни хибридни напади, имавме една цела плејада на такви напади со лажните дојави за бомби во училиштата. Имавме постојани вакви дезинформацијски наративи кои што создаваат едно чувство, како да речеме, една перцепција во јавноста дека патот кон Европската Унија нема да ни донесе ништо добро, туку само ќе ни го изгуби идентитетот, јазикот,
ќе ги изгуби на семейните вредности и така натаму. Овие дезинформации, дезинформацијски наративи, хибридни закани, малигни влијанија, се закана по безбедноста на земјата. Бидејќи го спомена и Џабир, а го споменуваат и многу организации, и домашни, но и меѓународни, дека тие влијаат на влошување на безбедноста преку создавање на недоверба во институциите, подкопување на довербата во институциите, преку поттикнување на говорот на омраза, па и насилството. Ние го видовме тоа и низ практичен пример за време на насилните протести во 2022 година, летото кога се случуваше францускиот предлог и усвојувањето на преговарачката рамка. Видовме дека тој дискурс што се случува во виртуелниот свет, онлайн, на социјалните мрежи, на порталите, лесно може да се прелее во реалноста и ние да се соочиме со вистинско насилство на улиците, кое што, не дај Боже, може да доведе и до посериозни последици по безбедноста на земјата. Улога важна на институциите е сето ова да не остане само на хартија, туку да се конкретизира и преку мерки, легислативни промени, кои што ќе овозможат заштита на граѓаните од ваквите закани по нивната безбедност и сигурност. Се спомна тука слободата. Слободата е убава. Слободата треба да ја имаме. Слободата ја заслужуваме и имаме право на неа. Но слободата е ограничена, луѓе. Слободата е од... Сечија слобода е ограничена со меѓата со која што, каде што почнува слободата на другиот. Значи, човековите права и слободата подразбираат и одговорност. Со вашата слобода не смеете да ја кршите слободата на другиот, ниту човековите права на другиот. И токму во таа смисла, Европската конвенција за човекови права, во членот 10, каде што се омеѓува слободата на изразување, првиот параграф од тој член ја омеѓува слободата и кажува дека сите имаме право на слободно изразување и така натаму. Но во вториот параграф се дефинираат и можните ограничувања на таа слобода, во кој што се зборува за ограничување доколку се загрозува безбедноста на земјата, доколку се загрозува здравјето. Имавме еден куп дезинформации такви за време на ковид-пандемијата. Доколку се загрозуваат достоинството и правата на други луѓе. Значи, ние треба да ги имаме предвид овие работи и да отвориме една посериозна дебата и со согласувањето со европските директиви, но и со наши автентични модели за тоа како да ја заштитиме слободата на изразување, но воедно да ги заштитиме и правата и слободите на сите нас, без оглед со каква припадност сме. Ви благодарам многу. Благодарам и јас. Не видов крената рака, а видов. Добре. Повелете, Љубиша Николовски. Благодарам. Ја очекував професорите по дефолт да говорат по 45 минути и бев спремен психички да ги издржам. Меѓутоа, Џабир и Петрич се надминаа себе си, мислам дека се спремни за барем дописни професори на некој од универзитетите. Љубиша е во заблуда, тој изгледа не познава нас. Имаме прекари кои се одвецнуваат со лидери од комунистичките режими во минатото, кои по 7-8 часа зборува во првиот дел, во првиот параграф. Репликата не можам да одбудам. Реплика на репликата. Добро, сега една минута. Мазе, духот на дебатата го утепавте, ама сега што да правиме? Тоа е. Ќе издржим уште малку. Иначе, јас сум тој Љубиша Николовски, за кој што говореше Сефер на почетокот, што сакал да работи затоа што останал без работа. И тоа без работа траеше 5-6 години и повеќе.
заради партизација на нашето општество. 4 години не работев во времето на ВМРО ДПМН и 1-2-3 во времето на СДСМ. Значи, никој не ме сакаше, не бев нивни на никој начин. Е, сега се трудиш да бидеш свој, но многу тешко ќе ти зададе пак етикети, така ќе те доживуваат сите. Не, се, ја немам експозе, јас сум новинар, претежно имам прашања, кои што им ги поставувам на тие што сакам да им ги поставам. Некогаш добивам одговори, некогаш не добивам, тогаш кога не добивам одговори, си одговарам сам на себе и во разни прилики, на разни медиумски начини и форми се обидувам да одговарам. Некогаш со колумни, со пишан текст, некогаш ме канат во дебати каде што кажувам некој мој ставове. Кога почнува со новинарството со СЕФЕР во 90-тите години, главна тема беа меѓуетничките односи. Тоа беа 90-тите години, кога Македонија се осамостави, се одвоихме од Југославија, од влијанието на Србија, некој ќе рече, и ние македонците сакавме да формираме своја држава, Македонија на македонците. Меѓутоа и албанците со право тогаш мислеа сега е моментот во оваа Македонија и ние на своето да се бидеме тоа што сме, бидејќи се чувствува како граѓани од вторе. И таа дебата траеше со децени, и мислам дека се уште трае со разни пикови, подеми и смирување на тие меѓуетнички тензии. До 2001 година беше пикот, потоа стана помирувањето, кое што се уште трае. Се обидуваме да се најдеме едните и другите во ова ново мултиетничко општество. Но бидејќи во нешто се сложувавме заедно, а тоа беше евроатланската интеграција. И албанците, и македонците беа единствени дека што поскоро ние треба да станеме членка на Европската унија и на НАТО. И во тој процес на евроинтегрирање мораше да се решат и меѓународните односи, односно односите со соседите. Прва на ред беше Грција, бидејќи тој спор траеше долго и го решивме. Но тогаш, наместо да се мрзиме меѓу албанците и македонците, почнеме да се мрзиме меѓу себе македонците и да ги мрзиме грците. И некој од нас не одеа во Грција затоа што ја мрзевме Грција, нели? Имаше добар дел. Некој одеа на Халкидики, ама некој не одеа. После Грција дојде Бугарија. Сега почнеме меѓу етнички да се мрзиме меѓународно со бугарите. Колку повеќе во јавниот дискурс имаше говор на омраза против бугарите, толку станувавме ние поголеми патриоти. Значи, настане да замена сега, не со албанците, ние сега со бугарите ќе се караме. Стално бараме причина да некого мрзиме, ама преку омразата да бидеме поголеми патриоти. Не знам тоа до каде ќе доведе, но јас сега гледам дека во оваа изборна кампања ние повторно говориме за меѓуетничките односи, за односите со албанците. Но сега имаме една друга ситуација, барем според наративот на некои од политичките партии. Сега гледам дека во меѓувреме ние македонците сме станали граѓани од втор ред. Не знам дали сите се чувствувате така, бидејќи, но... Да. Дали е на вистина така или не, не знам. Но во кампањата, очигледно, некои од политичките партии ја наметнуваат оваа теза и може би некој се сложува, некој не. Зошто е тоа така? Дали секогаш кога ќе дојдеме до некои клучни моменти, кога треба да прескокнеме преку нешто што е тешко, бидејќи ние можеме да си живееме тука и да се убедуваме дали сме граѓани од прв или од вторет и во децени и понатаму, но факт е дека партиите на албанците, оние од втор ред, се договорија барем воедно, дека тие навистина сакаат да станат членка на Европската унија. Ние исто така македонците мислиме дека сакаме, но не можеме да најдеме некој заеднички јазик како тоа да го направиме и повторно се враќаме на тезите да мрзиме некого или да не мрзиме, да бидеме патриоти или не. За секоја тешка одлука јас станам свесен дека мора да направите компромис, од што потоа може би ќе биде тешко. Но се друго е само тонење во калта во која ние ќе се докажуваме едни со други. Според мене, Европската унија е излезното решение каде што ние најдолго ќе говориме за меѓуетничките односи, ќе говориме за правата на граѓаните.
Друга тема која што е многу битна или се наметна во оваа изборна кампања е, може би, прашање за професорките, професорите од мојата лева страна, е прашањето на промена на уставот и носење на така наречен граѓански устав. Не знам тоа што значи и дали тоа ќе ги зголеми правата на поединецот, а ќе ги навали правата на колективните групи. Но, не знам, ќе треба тоа што да дојдете на емисија кај мене, па да го објасните тоа, бидејќи очигледно настана мало недоразбирање. Граѓаните, не верувам дека освен професорите, знаат каков устав сме имали, каков ни треба и што значи тоа граѓански устав. Дали македонците ќе изгубат со тоа или албанците ќе изгубат со тоа. И може би така ќе ги решиме некои вечни дилеми, ама дајте прво да решиме дека треба да го отвориме уставот, а веројатно во таа, во тој галиматијас во кој што ќе влезат изборот на председател во собрание и говорот на албанците, ќе влезат и бугарите, па ние ќе продолжиме понатаму. Има многу прашања, очигледно јас сум новинар, прашувам, а одговорите нека ги дадат тие што ги знаат. Благодарам. Благодарам. Благодарам, Николаевски. Посебно важни се поентите дека Халкидики и Бугарија се двете локации каде што најголемите патриоти имаат јахти и имоти, а во Бугарија имаат зелено пасоши. А што се однесува до уставните дилеми, имавме таков устав, точно е тоа што го кажа професорката Чупеска, и тој не донесе до 2001 година, па ако некој сака да се враќаме таму, нека повели. Дали има уште некој што би сакал да сподели став? Повелете. Диана, и ти? Повелете. Господин Тричковски, колумнист и писател. Добар ден на сите. Предизвикан сум на некој начин дискусијата на Тахири, на Срачини и на Завручанеч и на Джабен се разбира. Имам впечаток дека помалку се релативизира ситуацијата за да се нормализира и така натаму. Ја сакам да кажам две-три работи сосема кратко. Може ќе звучат премногу поедноставено, но така е. Значи, моето мислење е дека влезот на Македонија во Европската Унија дефинитивно го силнува дневен ред македонското прашање кое трае 130 или не знам колку години. Тоа силнување на Македонија, на македонското прашање од дневен ред е спротивно на основната мисија историска на ВМРО ДПМН и на ВМРО историското ВМРО. И затоа ние сега се соочуваме со тие наративи преку ширење на лажни вести, руски дискурси и не знам какви други работи кои треба тој процес да го закачат. Значи, идејата не е исправање на криви дрини околу процедурите, околу рамката и така натаму, туку идејата е закочување на Македонија, мол, за да не влезе во Европската Унија, а да не влезе, тоа значи да се декапацитира и десубективизира и всушност да ја снема како ентитет. Тоа е идејата и мислам дека ние треба малце во таа смисла да ја заостриме ситуацијата и конфликтот во Македонија. Не да го облажуваме, него да го истакнеме. Втора работа која сакам да искажам околу медиумите, која исто така мене ми се чини дека е преблага, тоа е една страшна работа, страшна деформација. Ние имавме 7 години доминација, невидена доминација, тотална доминација на опозицијата во областта на медиумите, што е незабележен случај во политичката историја на Европа, може би наназад дури 6000 години. Каналите на комуникација, на политичка комуникација, на промоција на политиките на власта беа затнати или тотално деформирани и така натаму.
Тоа е една работа која на некој начин го доведува во прашањето за демократичноста и фер изборите кои треба се одржат. Таа доминација која е нестварна. Втора работа околу таа доминација на, како се вика, на опозицијата, е во тоа што беше изведена врз основа на платформа која се темелеше на хистеризација на нацијата, за која зборуваше и Сарачини и некои други луѓе, на катастрофизмот, на ширење на очај, на безизлез, на, како се вика, на холокауст на македонскиот народ, на помор на македонскиот род. Се сеќавате на тие работи што ги дискутираше председателот на Академијата до скоро и така натаму. Значи, тие работи доведоа до неколку крупни последици. Прво, разорено е обштеството. Тоа е дезориентирано, шашардисано, на многу ниско ниво на политичката култура, за што сведочат и светски анкети и така натаму. Значи, тоа е ниво на кое македонскиот народ специјално, али мислам и по широко општество, не бил наназад не знам колку години. Трета работа, значи, растурена е кадровската, професионална и морална структура на комплетниот медиумски сектор. Значи, таму не можете вие да соберете 10 души кои можат да положат добар новинарски професионален испит. Растурени се редакциите, а растурени се и асоциациите новинарски. Значи, Сдруженијето на новинари и така наречениот таму Совет за етика и уште не знам како се вика тој другиот синдикат, тоа се едни инсталации на, на опозицијската структура, кои на еден многу безобразен начин делува во изминатиот период. Сите овие работи покажуваат дека Македонија мора да се да најде сили да се соочи со себе, со вистината за себе. Ова сега што го рече Николовски. Ако ние имаме проблеми со Бугарија, со Европа, со Америка, со Грција, ако таа конфронтација не будка врмано да помене, онда ние треба да се запрашаме прва работа. Дали нешто од тие проблеми лежи на нас? Кои сме ние? Зашто сме ние таков еден конфликтен ентитет во регионална и во европска смисла? Тоа треба да, тоа мора да се разгледа и да видиме како ќе одиме понатаму. Јас мислам дека дел од историската основа на македонскиот народ е, како да кажам, и требало да биде подложен на преиспитување, за да може да, како се вика тоа, да се ослободиме од тие комплекси, од тие фрустрации и да одиме напред. Се надевам дека изборите некои работи ќе ги решат. Но шо е проблемот со изборите? Ние немаме избори во класична демократска смисла во која бираме меѓу неколку партипациенти, неколку кандидати, неколку солуции. Ова е битка за Македонија. Затоа што во перцепцијата на ВМРО-ДПМН, значи на главната опозиционна партија, Македонија е монопол на таа структура. Во ВМРО се вика, имате едно ВМРО и друг Господ, не смеете да имате. Значи, тоа е поентата. И затоа сите други се предавници. Значи, сите други не се политички противници, него се предавници. Ја, молам? Ето тоа. Сега да кажам, мислам дека тие работи треба да се отворат по-смело и околу изборите, и околу медиумите, специално околу медиумите и така натаму, и да видиме како ќе одиме понатака. Фала многу. Поздрав. Јас благодарам.
мога да ме прашам нещо, професор Емеритус Майндфакус. Верно, много интересна теза. Би сакала да запрашам, ме заинтригира вашата теза за подигнувањето на степенот на конфликтност. Ова го прашувам од аспект на тоа дека сме во состојба на умртвена поляризација, која што меѓу другото, нели, ке се сложиме сите резултат на хибридните интервенции, дезинформации, живењето во еко-коморите во кои што се наоѓаме. Па така, ова е клучно политичко действување, би рекла, затоа што во состојба на антиполитика и отсутство на конфликт апсолутно ништо не може да се промени. Но, кога зборувам за конфликт, повеќе мислам на она полемико, што го викаат, нели, конфронтација политичка, во која што имаме јасни, како се кажа, adversaries, јасни спротиставани, adversaries, како се вика, противници. Во таа смисла, јас сакам да ве запрашам, како мислите, или која е една излезна стратегија во смисла на артикулација на таква една понаелектризирана конфликтна нарација, бидејќи сега ја нема, тоа е многу, многу импотентно е тоа све, и како тоа да го добиеме, за да можеме страста да извлечеме на, нели, на ниво на мобилизација и конкретна политичка операција. Фала. Фала ти на прашањето. Не знам како можам да одговорам кратко. Мене понекогаш ме викаат како, како се вика, македонски катон, кој вика Цетрин Ценцио, ВМРО БПМН, Белен Денесе. Ја не сум за тоа ВМРО да се растори, али ВМРО ДПМН е битен фактор кој ги диктира дискурсите во Македонија 30 години. И ги диктира на наопак начин, ги диктира така што го растура обштеството. Не останува ништо ни од Македонија, ни од македонците, ни од македонското образование, кој што знаете, се знае кој го растори тоа, кој го дисперзираше по Виница, по Штип, по не знам, по кои села и така натаму. Кој го уништи правосудството и така натаму. Значи, ние мора да направиме, да отвориме еден фронт, кој може да биде и треба да биде медиумски, културолошки, образовен, политички, административен и законски, за кој ќе доведе до две или три работи. Едната работа е, тоа да се разбереме, тоа е моје длабоко убедување, или ВМРО ДПМН ќе се реформира и ќе стане нормална демохристијанска народна конзервативна партија, или ќе исчезне затоа што е срамота за Македонија политичка алтернатива да му биде екипа од 19 и 18, од 20 век. Тоа е стварно срамота. Или трета работа, таа алтернатива ќе ја среди Македонија и Македонија нема да има. Ете, тоа е тоа. Благодарам господин Тричковски, благодарам и за професорката Чупеска, која го запали фитилот на ова извонредна интервенција на господин Тричковски. Јас би сакал, бидејќи на крај само самата конференција, би сакал, ако може само да се дополнам многу кратко, на некој начин да се повторам, во тој контекст, прво што треба да направиме е да препознаеме. Второ што треба да направиме е да престанеме да се обидуваме да им ги смениме ставовите на оние што седат на најмалку две столици. Ќе се изразам баш нај. И трета работа. Мораме да препознаеме дека имаме многу вредни достигнувања. Но ги оставаме заради тоа што на некој начин како да сме усрамени од тоа што сме го постигнале. Имавме една одлична стратегија комуникацијска за борба против дезинформациите.
новинарите и граѓанските организации ја растурија во рокот 24 часа од критики, напади и така натаму. И се жалеа по амбасади и по не знам какви институции дека владата донела некаква стратегија која не е добра. Не е растурија медиумска да се влезе во школите, не успеа да спречат. Имено растурија сакав да кажам ја нападна во таа смисла. Не е растурија, точно е, таа живее и се развива и така натаму. Тоа треба да го направиме, да препознаеме, да ги исклучиме од игра оние што седат на најмалку 2-3 столици и се штекаат со многу пари, пасоши, јахти и викендици. И третата работа е да видиме што сме постигнале и од таму да продолжиме понатаму. Да не се срамиме од тоа што сме го направиле и се разбира да не се срамиме ни од грешките, туку да учиме од нив. Ако смеам да забележам и на тој начин да ви заблагодарам многу за вашето вредно учество и да ја поканам на коктел. Благодарам.